Почитувани, ми претставува особена чест што сум повторно кандидатиран за градоначалник на општина Ново Село од редовите на Социјалдемократскиот сојуз на Република Македонија. Тоа го сметам за признание за досегашната работа, дека сме биле на вистинскиот пат и дека во иднина не треба да скршнеме од тој пат, а тоа е патот на чесноста, искреноста и работливоста. Изминативе 4 години во Ново Село направивме многу. Од една од најмалку развиените општини во Република Македонија, изградивме модерна општина, општина со опремена и стручна општинска администрација за поддршка на граѓаните, земјоделците, бизнисмените и сите останати што живеат во неа. Го реновиравме целосно најголемиот општински објект, Домот на културата. Го изградивме првото соларно училиште во Република Македонија и на Балканот. Инвестиравме во изградба на водовод, канализација, изградив, асфалтиравме голем број локални патишта, а ги добивме ингеренциите за управување со државното земјиште и со самото тоа, значи, инвестиравме во голем број урбанистички планови. Активно ја реализираме програмата за прекогранична соработка со соседните европски држави и токму нашата општина во Брисел беше представена како најуспешен пример и најдобро реализиран проект од прекогранична соработка во Република Македонија. Напорно работевме на промоција на нашите туристички потенцијали, Колишинскиот и Смоларскиот водопад. Со инвестициите во овие две знаменитости направивме тие да бидат нашиот најголем адут пред домашните и странските туристи. Инвестиравме во отварањето на индустриски зони, за кои мислиме дека тие ќе бидат најголем потенцијал за изградба на комплекси кои каде би се вработили нашите млади. Сепак, како и досега, наши најголеми партнери се земјоделците на територијата на нашата општина. Општинската администрација ќе ги унапредува своите услуги за да овозможи што поголем пристап на нашите земјоделци до европските фондови. На тој начин ќе го зголемиме квалитетот на нивните производи, ќе им го зголемиме производството и индиректно ќе обезбедиме поголеми приходи во општинската каса. Ви благодарам.